Добро вечер, Дневник на телевизија Плюс, ова се делот на Станите. Стабилна е безбедносната состојба во градот, тврдат од полицијата. Бавно се спроведува проектот за енергетска ефикасност. Младите го напуштаат Лопате. Липковец истепал стражар во општина Куманово. Полицаец спасил старица од сигурна смрт, откако ја извадил од водите на реката Кумановка. Несреќата се случила по 16 часот, откако жената паднала во реката додека се шетала по кејот. Во добра здравствена состојба, жената е пренесена во Кумановската болница. Екипата на Телевизија Плюс веднаш замина на терен, но акцијата за спасување само што завршила. Не можевме да го снимиме храбриот полицаец, но во секој случај големо браво за него. По возрастна жена попладнево паднала во водите на реката Кумановка, во близина на маркетот Туш. Несреќата се случила околу 16 часот и 15 минути, додека старицата шетала по кејот. Во еден момент од непознати причини изгубила рамнотежа и завршила во коритото на реката. Водата почнала да ја носи немоќната старица која барала помош. Очевидци случајот го пријавиле во полиција, а веднаш била известена и брза помош и противпожарната единица. Кога стигнале на терен, еден од полицајците влегол во водата и ја спасил старицата. Лекарите ја пренеле во Кумановската болница. Според очевидци, жената не е во лоша здравствена состојба. Идентитетот на жената се уште не е познат. Додека да стигне полицијата, немилиот настан го следеле десетина граѓани, кои не се осмелиле да влезат во надојдената вода. Причините за несреќата допрва ќе се утврдуваат. Стабилна е безбедносната состојба во градот, тврдат од Кумановската полиција. Командирот на полициската станица Антон Витковски денеска пред советниците објасни дека поставените бункери и блокираните улици во централното градско подрачје биле поради засилено обезбедување на клучните институции во градот. Градоначалникот на Куманово Зоран Дамјановски ја пофали брзата реакција на полицијата во Тоде Мендо, но се пожали на лошата комуникација со првите луѓе во СВР Куманово. Безбедносната состојба во Куманово е на задоволително ниво, потврди командирот на полициската станица од општа надлежност во Куманово, Антон Витковски, на денешната седница на Советот на Општина Куманово. Според него, поставените бункери пред СВР Куманово и блокираните улици се заради поголема сигурност на државните објекти кои што се наоѓаат во Централното градско подрачје, односно судот, Општината и СВР Куманово. Сакам да се обратам кон сите советници за трезвено размислување, апелирање кон сите граѓани на Куманово, трезвено да размислуваме, да не потлекнуваме на било какви провокации или било што што би можело да ја наруши безбедностната состојба во Куманово. Моменталната безбедностна состојба во Куманово е на задоволително ниво, меѓутоа сите ве повикувам, доколку имате било какви информации, веднаш да ги доставите до СВР Куманово. Председателот на Советот на Општина Куманово изрази благодарност што советниците како и надлежните органи покажале висок степен на професионализам. Според него, тие не собирале политички поени, туку на сите заеднички интерес им било стабилизација на состојбата во градот. Времето е најдобриот сведок и времето ќе покаже всушност што точно се случи во Општина Куманово, кои беа мотивите за тоа и што всушност се постигна со самите действија кои што беа преземени на територија на нашата општина, а воедно на вас како припадник на безбедностните сили, ви честитам на професионалниот однос од ваша страна и припадниците на Министерството за внатрешни работи, воедно искажувам најдлабокото жалење за изгубените жртви на безбедностните сили во овие настани. Градоначалникот на Куманово ја пофали ефикасноста на полицијата во Тоде Мендол, но изрази незадоволство за комуникацијата на СВР Куманово и локалната самоуправа. Во деновите на криза, иако се обидел да добија повеќе информации, не добил никаков повратен одговор. Но тој се надева дека тоа нема да се повтори и дека комуникацијата помеѓу раководителите на СВР Куманово ќе биде на позадоволително ниво. Без оглед на политичките опции и ставови, кога се работи за безбедноста и интегритетот на државата, сите треба да сме сложни, нагласи Дамјановски. И советниците од опозицијата се согласија со ставот дека полицијата треба да ја во поголема комуникација со градоначалникот, со оглед на ингеренциите кои што ги поседува.
Проектот за подобрување на енергетската ефикасност на зградите се спроведува многу бавно. За 4 години од предвидените 5 стамбени објекти реконструирани се дел од фасадите на само 2 згради во центарот на градот. Иако проектот нуди бенефит, поради економската состојба, граѓаните многу ретко се одлучуваат да земаат кредити за оваа намена. Надлежните од Општина Куманово не се задоволни од досегашното спроведување на проектот за подобрување на енергетската ефикасност во градот. Од предвидените 5 стамбени објекти, изминативе 3 години, обновени се фасадите само на дел од 2 згради. Градоначалникот Зоран Дамјановски смета дека Сдруженијето за хумано домување Хабитат незаинтересирано се однесува кон Куманово, но не знае која е причината. Ние понудивме како општина да помогнеме преку социјален пакет на ранливите категории кои не можат да одговорат на барањата на Хабитат и со тоа да покажеме волја дека сакаме да соработуваме, рече Дамјановски. Според Горан Митевски, причината за одолговлекување на проектот е економската состојба на граѓаните. Не може да одговорат станарите на условите кои што се пропишани од страна на Хабитат. Меѓутоа, затоа и сега, ние правиме еден последен обид за да можеме да се вклучиме како Општина Куманово да помогнеме во реализација на овој проект, за да помогнеме на тие ранливи, социјално ранливи категории на жители на Куманово, каде што би можеле да одговорат на потребите и барањата на Хабитат и на самиот проект. Дел од советниците вела дека со проектот треба да бидат опфатени повеќе стамбени објекти во централното градско подрачје, но предходно да им се објасни на граѓаните што добиваат доколку се вклучаат во оваа активност. Ве молам, еве во интерес на Советот на Општина Куманово, понатамошните прилози кои ќе ги правиме навремено да бидат приготвени и како реклама, за да би можеле да бидеме во интерес на граѓаните на Општина Куманово да можеме да присуствуваме и да бидеме застапени во етерот на медиумите, исто како што владата на Република Македонија е застапена нон-стоп со одредени проекти, па така да време и ние како Општина Куманово да почнеме да се фалиме со онаа што го правиме и граѓаните на Општина Куманово да знаат што е тоа што се случува. Хабитат ги кредитира и ромите од град Куманово во легализација на нивните домови со кредитирање. Оние кои платјат легализација во Општина Куманово. Тие влечат средства од Хабитат, кои подоцна ги враќаат за легализирање на своите домови. И тоа сега да полемизираме и да овде мислам дека не е во ред и да истакнуваме некои реклами и што ја знам таму како, ке си аплицираат граѓаните, кој ќе добие, што ќе добие, како ќе се тоа нели на некој начин распределува, кои згради. Мислам дека центарот на градот е најподготвен, односно најзрел за реновирање на фасадите, па мислам дека и тој дел треба да биде опфатен и да биде Општина Куманово заинтересирана за тој дел да биде. Енергетската ефикасност на домувањето е значена од повеќе аспекти, тврдат надлежните. Од една страна овозможува заштеда на енергија, што е значаен приход на станарите, а од друга страна придонесува за естетско уредување на градот. Проектот за енергетска ефикасност го спроведува Општина Куманово во соработка со Хабитат и во договор со куќните совети на стамбените објекти. Низиното учество е околу 20% од вкупниот износ на проектот, а останатиот дел го покриваат Сдруженијето за хумано домување и УСЕИД, кои имаат обезбедено средства за кредитирање, односно на станарите им се нудат кредити со 1% каматна стапка на 10 години. Јавното предпријатие Пазаришта 2014 година ја заврши со загуба од околу 3,5 милиони денари, кој е резултат на 11 нови вработувања по отварање на пазарот за стари работи и пазарот на големо во селото Долно Којнаре. Од предпријатието вела дека крајот на минатата и почетокот на оваа година бележат позитивни резултати, бидејќи се отстранети дивите продавачи, а во најскоро време најавуваат и отварање на цветен и автопазар.
Јавното предпријатие Пазаришта 2014 година ја заврши со загуба од околу 3,5 милиони денари, додека 2015 година ја започна со добивка од 1,5 милиони денари во првиот квартал. Исто така и последниот квартал од 2014 година е зголемен за 900 илјади денари за разлика од претходната. Советниците на седницата на Советот на Општина Куманово упатија критики за работата на јавното предпријатие Пазаришта и препорачаа превземање на мерки за штедење. Дел од нив посочија дека платите на вработените се зголемени, а приходите намалени. Советниците потенцираа дека предпријатието се уште не обезбедило соодветна просторија за продажба на млеко, млечни производи и јајца. Она што ми паѓа во очи е нивото на средства потрошени за спонзорства, репрезентации и реклами, кои за 2014 година изнесуваат повеќе од 1 милион денари. Што за едно јавно предпријатие со строго дефинирана дејност, по моје мислење, е премногу. Особено заради константно искажуваната загуба од година во година. Средствата потрошени за оваа намена се околу 4% од вкупниот приход на оваа предпријатие. Од Пазаришта објаснуваа дека загубата од минатата година е резултат на 11 нови вработувања со отворање на пазарот за стари работи и пазарот на големо. Од предпријатието вела дека работат во позитива за разлика од порано, бидејќи дивите продавачи се отстранети, а најавуваат и отворање на нов цветен и автопазар. Имамо неколку варианти, значи за места, предвидено дали ќе биде кај градскиот стадион Куманово и дали ќе биде кај паркот доле, али у план. Не само цветниот пазар, туку и автопазар у село Кајнар. Само ова ќе треба бекотирање, ставање на бекетонки, околу 10.000 квадрата ќе бидат пуштени. Саити информира дека ценовникот за закуп на тезги годинава ќе остане непроменет. Инаку цените за закуп на тезги се движат од 21.000 на малиот пазар, лоциран на булеварот Октомвриска револуција, и до 42.000 за тезга на зелениот пазар. Нашата економска ситуација во цела држава не ни дозволува да ги покачиме цените, иако една информација да имате дека пазарот во Куманово работи со најниски цени низ цела Македонија. Советниците со препорака до јавното предпријатие Пазаришта. Вработените да направат програма за својата работа, бидејќи единствени приливи на финансиски средства се од издавање на закуп на тезги. Инаку предпријатието има 57 вработени и во наредниот период не планира нови вработувања. Голем број на млади, вклучувајќи и цели семејства, во текот на минатата година го напуштиле селото Лопате. Жителите сметаат дека постои соживот помеѓу двете етнички заедници, а како главни причини за иселувањето на младите ги посочуваат немањето на елементарни инфраструктурни услови за живот, како и неперспективноста за младите во селските средини. Селото некогаш било полно со деца и млади, додека денеска останале само старите жители да сведочат за некогашниот убав живот во Лопате. Се поголем број на млади го напуштаат село Лопате во потрага по подобар живот. Како доказ за тоа, жителите го наведуваат намалениот број на ученици во основното училиште Битолски конгрес, кој од 700 годинава се спуштил на 330 ученици на албански и македонски јазик од прво до девето одделение. Азира Зири, еден од наставниците во училиштето, како главна причина за напуштање го наведува недостатокот на услови за прогрес на младите генерации. Тој вели дека на младите во селото можностите им се минимални доколку таму продолжат да живеат. Се додека тие услови најелементарни, кога ги нема една друштва, значи доаѓа до оно што е најлошто. Избегувањето, одат на некој пат, непознат пат. Што е најлошо, најтрагично. Азири смета дека државните институции посветуваат многу малку внимание на образованието и потребните услови за професионално усовршување на идните генерации. Според него, државата најмногу треба да инвестира во училиштата, бидејќи доколку младите генерации ја напуштат земјава, за постарите не предстои светла иднина. Целокупната наша работа, живење е травматизирана. Вработувањето како се оди преку партија, преку познанства, што не е фер, не е правен пат за постигнување на некој си цел кај омладинците.
Од друга страна, жителите на селото како главна причина за заминување на голем број на семејства го набројуваат недостатокот на основните услови за живење и сиромаштијата. Тие велат дека во селото нема улично осветлување, а со вода се снабдуваат од селските бунари. Па тоа додатно им го отежнува животот и работата, бидејќи жителите на селото во најголем дел се занимаваат со земјоделие. Во зимските периоди најголем проблем представува недостатокот на асфалтирани улици. Сиромаштија на све страни. Пат немаме, вод, асфалт нема во село, вода нема, више неработеност, млади нема куде да оноди. Моите деца су бегали, фала Богу што не су тука. Они се у Швајцарско и више никад нема да дојдат. Ми смо више у години не би напуштили, деца наши напуштили ги. Да. Али ми више нема куда да идемо, ту смо са налет. Според жителите, во селото не постојат меѓуетнички конфликти. Тие сметаат дека постои соживот меѓу двете етнички заедници и вела дека тоа е единствената позитивна страна на животот во Лопате. Живели смо увек заедно, увек смо работале заедно во село Лопате, не имало никакам конфликт меѓу етничките националности. Токму ова е местото на сред село каде што жителите на Лопате некогаш се запознавале и дружеле. Сега раскажуваат како се повеќе млади го напуштаат селото во потрага за подобар живот во урбаните средини. За телевизија Плус од село Лопате, Христијан Баневски. Амбасадорот на САД Джес Бејли, министерот за земјоделство Михаел Цветков и заменик шефицата на мисијата на Швајцарија Катарина Штокер утре во селото Лопате свечено ќе пуштат во употреба систем капка по капка. Проектот на УСАИД за експанзија на мали бизниси, кофинансиран од владата на Швајцарија, ќе го одбележи проширувањето на иницијативата да одгледуваме повеќе пченка. Оваа година преку иницијативата се донираат 160 системи за наводнување капка по капка за одгледување на пченка и сончо. Промоцијата е закажана во 11 часот. Во акцијата Ден на дрвото, основното училиште Кочо Рацин од Куманово денеска засади 150 садници со бела ела, како дел од акцијата Садница Плюс. Во засадувањето учествуваа ученици од прво до девето одделение кои сериозно ги сватиле своите обврски и навремено ги завршиле своите задачи. Оваа акција за прв пат се спроведува во училиштето, а наставниците се надеваат дека во иднина ќе прерасне во традиција со поголем број на засадени дрвја секоја година. Учениците од основното училиште Кочо Рацин заедно со наставниците по биологија денеска засадија 150 садници со бела ела. Акцијата насловена како Садница Плюс за прв пат се спроведува во училиштето како продолжение на Ден на дрвото. Целта на оваа акција, како што велат наставниците, е запознавање на учениците со процесот на засадување на дрвја и нивно одгледување, а воедно и да се запознаат со нивното значење за животната средина. Засадувањето на бела ела се спроведува како практичен дел од предметот екологија кој е во наставниот план и програма од прво до девето одделение. Предвидено е да се засади семенски материјал од бела ела и учениците имаат задача да донесат нели хумус, песок, тоа како медиум измешано. Така да, значи, секој ќе добие семенски материјал кој претходно е третиран. Наставничката по биологија Зденка Димич, која воедно е организатор на акцијата, истакна дека сите ученици ги исполниле своите задачи и го донеле потребниот материјал за да засадувањето биде успешно спроведено. Учениците кои учествуваа во акцијата со големо внимание и ентузијазам пристапија кон засадувањето на дрвјата. Тие велат дека нивните училници ќе се разубаваат откако таму ќе ги постават садниците. Денеска садевме бела ела, ќе одгледуваме во училницата, ќе наводнуваме, а еден ден кога ќе порасте, имаме треба да ја засадиме во училишниот двор. Ќе ја засадиме во нашата училница и таа ќе ја разубави училницата. Јас ја ќе засадам ела и ќе чекам да порасне и ќе ја навадам и ќе ја засадам во овој двор. Како што додава Димич, оваа акција ќе продолжи да се спроведува и во наредните години со поголем број на ученици кои ќе засадат повеќе садници. Жител на Липково го истепал човекот кој е обезбедувал општината Куманово. Инцидентот се случил во април годинава, кога насилникот прво почнал да го навредува стражарот, а потоа и физички да се пресметува со него. Тој ќе одговара за напад на службено лице при вршење работи на безбедноста.
47-годишниот ШН, жител на Липково, претепал Кумановец, кој работи како обезбедување во зградата на Општина Куманово, соопшти СВР Куманово. Против него е поднесена кривична пријава за напад на службено лице при вршење работи на безбедноста. Имено тој на 23-ти минатиот месец, околу 16 часот и 30 минути, влегол во Општинската зграда и почнал да се расправа со 33-годишниот РЦ. По неколкуте навреди и закани го нападнал обезбедувачот, удирајќи го со тупаници во главата, го соборил на земја и продолжил да го тепа. На крајот се вмешале сведоци на тепачката, кои успееле да го отргнат, а претепаниот службеник бил пренесен во болница, каде што му била укажана лекарска помош. Со 4 пехари се вратија од Струга ученици од ученичкиот дом професор Мјалковиќ, кои се надпреваруваа на 23-тата по ред дом јада. Кумановските средношколци освоија прво место во пинг-понг машка и женска конкуренција, второ место во шах машки и трето место шах женски. Ученици кои престојуваат во ученичкиот дом професор Мјалковиќ од државниот надпревар Домијада што се одржа во Струга, се вратија со повеќе награди и покрај силната конкуренција. Кумановските средношколци се изборија за 4 пехари, надпреварувајќи се со ученици од сите ученички домови во земјава. Според воспитувачот Дејан Ивановски, годинава за нив е најуспешна. На 23-тата по ред Домијада освоиле прво место во пинг-понг машка и женска конкуренција, второ место во шах машки и трето место шах женски. Лани освоиле 3 награди, а предходната година само 1 пехар. Учествува во фудбал машки и во шах учествува. Во фудбалот не освоивме бидејќи имаше многу силна конкуренција, но во шах освоивме второ место, бидејќи бевме прилично добри и се покажа успехот од наша страна. Имав учествувано и лани исто бев учествувал. Тоа што освоивме трето место шах и догодина се надевам дека ќе подобриме во овој успех и ќе освоиме првото место. Ние се не надпреварувавме по пинг-понг. Зема прво место. Воспитувачот Ивановски се надева дека наредната година ќе ја освоја целокупната домијада. Времето денеска беше умерено облачно со дошт, дуваше умерен ветер од западен правец. Минималната дневна температура беше 12 степени Целзиусови, а максималната се искачи до 20 степени. За утре се најавува облачно, но суво време со северен ветер. Минималната температура ќе изнесува 11 степени, додека максималната ќе достигне 17 степени Целзиусови. Ова беше последната информација во дневникот. Ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер.